почитувани граѓани, почитувани новинари. Од една од најбогатите општини во државата, градоначалникот Бобан Стевковски и ВМРО-ДПМНЕ за помалку од година и пол направија задолжена општина, без визија за развој, без проекти и решенија за граѓаните. Вчера, Стевковски и советот предводен од ВМРО-ДПМНЕ ја задолжија Газибаба за 5 милиони евра преку така наречената општинска обврзница. Стевковски наследи полна општинска каса со 3,2 милиони евра, како и низа на започнати проекти за кои не требаше да потроши ниту денар, затоа што тие веќе беа финансирани од претходно. Стевковски да одговори каде во рок од само една година ја потрошил оваа заштеда за денес да мора да ги задолжува жителите на општина Газибаба. Градоначалникот и советниците од ВМРО-ДПМНЕ вчера ја задолжија општината без да ги наведат проектите што ќе се финансираат од задолжувањето, без да го наведат рокот на отплата, без да ја објават каматната стапка. Едноставно, Стевковски има дискреционо право како сака да ја задолжува општината. Со издавањето на оваа обврзница, која може да ја купи секој, се отвара простор одредени компании и бизнис групи преку финансирањето на обврзницата да вршат притисок врз работата на градоначалникот и советот. За 5 милиони евра Газибаба лесно може да стане заложник на нечии бизнис интереси, на одредени групи кои можат потоа да диктираат носење на урбанистички планови и тендерски постапки. Освен задолжување, масовна партизација и трошење на парите на граѓаните за непродуктивни цели, Стевковски и ВМРО-ДПМНЕ не сработеа ништо за Газибаба. Играјќи по нотите на Христијан Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ ја турна Газибаба во безидејност и бесперспективност. Ви благодарам.